Ви в Словения, но първо да ги поздравим всичките, които са отговорни. Ще имаме артистската парада. Ой, уникатен настан, кой ще... Аз ще те цените гривите. Благодарам на амбасадорът за неговите искрени честитки, а сега... Матуранти, со завършуване на средното образование, вие затварате едно поглавие во книгата на животот. Но пред вас стоят нови предизвици и изкушения, кои искрено се надевам дека ќе успеете да ги совладате со својот младешки елан, енергија и ентузијазам. Дозволете ми да ја прогласам матурската парада за отворена. Нека ви е со среќа! Ya quedamos en ese corazón. Siento que olvidar.